John Stuart Mill. Само една година помлад од Токвил, Джон Стюарт Мил до крајот на животот сочувал длабок респект спрема својот врсник, како спрема мислител што врз него извршил најсилно влијание. Мил живеел 13 години подолго, роден 1806-та и живеел до 1873-та година, но овој свој однос спрема Токвил ќе го истакне и во својата автобиографија, објавена на самиот крај од неговиот живот во истата година кога и починал. Помалку е познато дека Мил се чувствувал длабоко инспириран од својата сопруга Хериет, до таа мера што сметал за неопходно во автобиографијата да подлече дека и покрај тоа што и двајцата решиле да го ревидираат текстот заедно пред да се печати откако таа починала, решив ништо да не менувам, зашто тоа дело, повеќе од кое и да е друго што го носи моето име, директно и буквално е резултат на нашата заедничка работа, зашто во него нема реченица што не била неколкупати разгледувана пред заеднички да ја формулираме. Таткото на Джон Стюарт Мил, Джеймс Мил, бил длабоко приврзан активист на следбениците на Джереми Бентам или така наречените бентамисти, што значи дека активно ги применувал сите негови основни начела во животот и во воспитувањето на децата. Поради тоа, тој го подложил својот син Мил на крајно доследен и систематски процес на образование. Од 23 годишен, тој почнал да изучува грчки јазик, на 7 преминал на латински, додека периодот помеѓу го искористил за темелна анализа на античката филозофија и книжевност, особено Платон, Херодот, Ксенофон, Тукидид, Хомер, Еврипид, Софокле. Од 8-та година покрај овие автори преминал на алгебра, геометрија, теориска математика, а од 12-тата им се посветил на логиката и на експерименталните науки. На 13 годишна возраст тој навлегол во политичката економија, особено Смит и Рикардо, кој бил и близок семеен пријател. На 14 години заминал на прво студиско патување со братот на Джереми Бентам, сер Семјуел Бентам во Франција, во која се враќал често и со задоволство, така што избрал и да почине во неа, во Авиньон во 1873 година. Олку темелно образование не останало без крупни резултати, освен тоа што веќе од 19 години почнал редовно да соработува во весниците со политички и со филозофски прилози, тој ги објавил и многу значајните дела. Системот на логиката на 29 годишна возраст, односно политичка економија во 1848 година, кој секое во своја сфера, низ неколку генерации во англосаксонскиот дел од светот, се сметале за најавторитетни и далеку најупотребувани дела. Бисери на науката. Според Мил, за да се сочува највисоката вредност на човечкиот живот, слободата, ке треба покрај заштита од политичка тиранија да се преземат сите мерки за заштита против тиранијата врз мислата и чувствата. Апсолутната слобода и ништо помалку од неа мора да биде обезбедена и во двете сфери, вклучително во подрачјето на нивното манифестирање, науката, моралот, теологијата. За една држава да може да се нарече слободно општество, според Мил, основниот импулс на човекот е да ги наметне своите ставови, да ги види прифатени своите убедувања, но токму затоа ќе е необходно да си дозволи секој, без исклучок и ограничување, слободно да ги изразува своите уверувања и да ги практикува во животот своите ставови. Бројниот однос, мнозинството и малцинството во тој поглед не смее да значи буквално ништо за правото слободно да се мисли поинаку. Кога целиот човечки род минус еден би споделувал еден ист став, а само еден човек би задржал спротивен став, човештвото не би имало повеќе право да го замолчи единствениот тој опонент, отколку што тој, кога би имал моќ, би имал право да го замолчи човечкиот род.